тие се стимулираат едно со друго да се борат затоа што веќе имаат предиспозицијата. И се насочуваат само тоа да го прават и стануваат зависници од таа состојба. Значи, веќе еден вид и на психолошки и неврохемиски процес во телото на животното. Значи, се стимулираат едно со друго, а понатаму кога ќе станат и доволно големи за да може да нанесат повреди, тоа е делот што најмалце сакам да го зборувам, меѓутоа се случува, значи, се взимаат улични кучиња. Им се врзуваат устата и нозете, се лепат со селотипски ленти и се оставаат само оние места кои треба ова куче другото да ги гриза, за да го научи на кои места да напаѓа и да го невозможи противникот. Тие кучиња што се користат како мамци за борба, тие умираат во страшни страда. Значи, сето тоа и, нели, ја потикнува и крволочноста кој ова куче и начинот како да фати, а тоа не му враќа, значи, ова само се сили и се пуштаат по неколку кучиња на тоа едно куче. Значи, тоа е ужас. Тоа е ужас.